знаете ли ова што значи превод? Ова значи дека Западот, колективниот Запад, ќе наречам така, му фрла ракавица директно на Путин во лице. Ова значи, драги мои, дека светот е опасно пред Трета светска војна, ама опасно веќе, затоа што веќе ни западните лидери не се штедат во заканите, или барем во заканите ти кажувам, од типот ти кажувам керко сети се снао, демек ние се спремаме на не исклучуваме ниту една можност. Они може не исклучуваат ниту една можност, па дури Трета светска војна, но треба да знаат дека ако дојде до тоа, овој Владимир Владимирович ќе им го исклучи светлото влаа. Но добро, да не излезе дека навијам за Путин. Ќе кажам дека ова што се случува сега со новата база што ја прават на 15 км од територија на Белорусија, тоа значи дека историјата се повторува, дека Германија полека ги крши сите оние протоколи, договори, што ги кршеше и по завршетокот на Првата светска војна, по конференцијата во Версај, кога се обврза дека нема да има голема војска, дека постојано има контрола на вооружувањето од оние кои што ја победиле од победниците. Истото тоа го вети по завршетокот на Втората светска војна и не правеше глупости се до нели скоро, кога веќе повторно Германија почнува да покажува апетити. Знаеме по чија наредба, по чија желба, но за жал, за овие 3 години војување во Украина и за жал после овие последни 10 дена кога Путин безмилосно ја рамни Украина со земја, буквално ги гаѓа сите градови, дури до полската граница, дури до Лјевов, или како го викаат, Лјевов. Одеса гранатирана. Во нареднава недела, кога ќе земат Покровск, тоа е град во Донбас, практично тоа е едно многу битно стратешко чвориште, со кој што ќе ги прекинат сите канали за снабдување на украинската војска во целиот регион, практично со заземањето на Покровск ќе падне и целиот Донбас. Каде после ќе се упатат, никој не знае. Захарова, министерката за надворешни, завчера или пред 3 дена имаше пресконференција на која што многу јасно кажа: им дозволите ли на украинците? Им дадете ли далеку овие проектили со далек дострел, далеку уметни проектили, балистички? Да знаете дека ова што го гледате последниве 10 дена што правиме Украина ќе биде пичкин дим успоредба со пеколот што ќе го приредиме. Доколку го направите тоа. Ја навистина не можам да сватам каде оди овој свет, што размислуваат тие луѓе. Како досега после 900 дена војување во Украина. Ајде, претходно требало тоа да го знаат, сигурно американците го знаат, американците нема нешто што не знаат, но зошто се прават глупи, никој не може тоа да знае, освен ако не важи онаа, а важи дека парите дури и ѓаволот ќе го натераат да танцува. Но мислам дека во таа игра веќе се преиграа сите и за жал европјаните не го познаваат добро рускиот феномен, тоест менталитет, тоест феноменот на жртва. Они се надеваат дека со влезот со упадот на украинската војска во областа Курск, дека ќе ја заземат нуклеарната централа и дека ќе ги натераат русите да префрлат војска од Донбас горе во Курск, за да го дебалансираат тоа воено жариште кај Донбас, практично да ги ослабат русите, но ништо од тоа не се случи. И оно што се случува сега во Курск и што ќе се случува наредниве денови ќе биде една герника за украинската војска. За жал, не ликувам, преку 10.000 украински војници се убиени веќе тама, од тие што влегоа, се наоѓаат пред целосно заобиколување или обколување.
И тоа е најголемата трагедија, што уште еднаш една светска сила дозволи преку свој прокси сојузник, тоест направи преку свој прокси сојузник да дојде до уште едно големо крвопроливање, малтене, ќе кажам, братско, братоубиствено, и опустоши една цела земја. И еве, по она што се случува, што се гледа од приложеното, тие кучиња на војната, би ги нарекол, без никакви скрупули, одат кон голем светски судир. Го туркаат светот практично во голем светски судир. Каде ќе бидеме ние во таа приказна, никој не знае. Но треба да се знае дека и околните земји, според оно што го прават, како да се спремаат за некое големо срање, почнувајќи од повиците да се служи редовен воен рок. Масовно се купува оружје, како што гледате, србите, иако се неутрална земја, како, нели, поставени се како неутрална земја, значи купуваат француски авиони, кинески противракетни системи, хрватите исто така, словенците исто така. И ова се тие назнаки кои што зборуваат дека ова само може да ескалира во голем судир од светски размери. Колективниот Запад ја направи токму најголемата грешка. Не знам, преска не се докаже за феноменот на жртва кај русите. Не познавајќи го менталитетот на русите и тој феномен на жртва, не можеа да сватат дека еден таков напад, упад на украинците на руска територија, особено со американско, британско оружје, со германски тенкови Леопард, кои што немаат влезено во Курската област од големата Курска битка 43 година, практично со која се има свртено рамнотежата во Втората светска војна и практично после која и после одбраната на Сталинград, после која започнува офанзивата на Црвената армија кон Берлин. Значи, од тогаш 80 и кусур години германски тенк нема преминато на руска територија. И се оно што го прави тамо украинската војска, која што е составена од десетина од платеници од десетина различни држави. Значи, русите имаат заробено колумбиски војници, амерички платеници, полски платеници, романски платеници, француски платеници. Доволно зборува дека оно што беше јасно на сите од самиот старт, дека практично Русија веќе војува со НАТО, но мислам дека толку се сега притеснети до ќе што се може да биде во игра, дури она најстрашното. Практично колективниот Запад направи голема грешка. Наместо или голема намерна грешка, затоа што треба да знаат дека ако Русија нападната на овој начин со платеници од неколку странски држави, со странско оружје, особено германско оружје, дека со тоа нема да ја убијат волјата кај рускиот народ, нема да предизвикаат кај него омраза кон нивниот лидер, тоа нема да придонесе до брза смена на Путин во власта, напротив. Се случи во Русија се обратното од тоа што не мислеа, што доволно дава до знаење дека ова некој намерно го смислил, намерно го направил, затоа што е невозможно тие тамо некој горе, највисоко, дали се
американци, дали се ова, да не знаат што ќе се случи или што би се случило, доколку нанесат една таква навреда на рускиот народ, кој што толку пати докажал во историјата дека секогаш кога е загрозен, јако во почетокот знае да делува изгубено и збунето, што се вика кој ќе дојат новца на себе, тогаш газат се пред себе. Тогаш немаат милост. И штета ако ова е направено смислено, штета за целата цивилизација. Но пак ќе кажам да се надеваме дека то голема војна светска нема да дојде, иако се она што го гледаме околу нас, сите оние информации што ги добиваме и од западниот свет, и од источниот свет, и од Азија, говорат токму спротивното. Дека светот влегува во нова апокалипса.